Бугарија врши притисок како Русија врз Украина. Вака ја оцени премиерот Христијан Мицкоски неодамнешната реакција на бугарските власти за наводно македонско креирање на непријателска клима за евроинтеграциите. Суштина, светот и Европа виде која беше целта на бугарските политичари. Целта на бугарските политичари во ништо не се разликува од онаа цел која што ја има руското раководство во Украина, а тоа е обид за асимилација на македонскиот народ и еден вид идентитетски инженеринг, кој што навистина најмалку што треба да се случува во 21-виот век во Европа, и тоа земја членка во Европската Унија која што треба да споделува европски вредности. Наместо да ја подадат раката на Македонија, наместо да не поддржуваат во патот кон полноправно членство во Европската Унија, што впрочем е и дел од договорот за добрососедство, тие, гледате, имаат поинаква цел. Во однос на обвинувањата на скопската градоначалничка Данела Арсовска за вчерашниот инцидент во Скопски Чаир, премиерот со став. Државата има институции, јас ги повикувам институциите да постапуваат по случајот, а што се однесува за градоначалничката на Скопје, многу работи се кажа и не би имал што да додам.